И денес имаме прием во нашата општина на уште еден млад спортист кој што треба да замине на подготовки во друга држава, тоест оди во Запрешич во Република Хрватска, каде што ќе продолжи да игра фудбал, и тоа на предлог на нашиот репрезентативец Илија Несторовски, кој што на негов предлог и негова идеја и негова препорака е испратен во Загреб на овој млад надежен спортист, кој што се надевам ќе тргне по стапките на Несторовски. Уште еднаш покажуваме со ова дека ги поддржуваме сите млади спортисти од нашиот град за во иднина, каде што имаат потреба и желба, поддршката ќе биде максимална и секогаш. Јас сум Дино Спирковски, доаѓам од Прилеп. Како и сите млади спортисти, деца, на 8-годишна возраст ја започнав мојата кариера во Прилепска Победа. Настапував таму 3 години, па потоа заминав во Скопски Вардар, каде што настапував 5 години. Таму ја продолжив мојата кариера. Одлично ми беше. Потоа, на препорака на Илија Несторовски, заминав во Интер Запрешич. Сите ние млади спортисти бараме некоја средина каде што може да се развиваме како играчи, па така и јас се пронајдов во Хрватска, каде што моментално настапувам за Запрешич. Се надевам дека ќе продолжам во ова темпо, дека ќе го наследам Илија Несторовски со многу работа и со многу труд. Еден ден. Недела и сабота, недела играте. Петок имате слободен ден. Петок, сабота и недела утакмици имате. Петок, сабота, недела. Петок, сабота, недела утакмици секој ден, така? Да. И еднаш во ден имате тренинг? Или некој два пати? Па, да играш. Серија, имаме време. Има време, а? Колку време? Запрешич? Запрешич со ш? Запрешич, да. Запрешич. Да, по неговите стапки. По стапки, да. Така некако ќе кажеш овде ќе давам.